Не постои опасност од девалвација на македонскиот денар. Нашата валута е стабилна и има фиксен девизен курс, со што се овозможува Македонија да води стабилна монетарна политика, смета универзитетскиот професор Стеван Габер. За разлика од минати периоди кога имало одредени шокови, економски шокови кои што влијаеле и ја тестирале токму способноста на Централната банка, овој изминат период можеме да забележиме дека тоа не се случува, што значи дека имаме една смирена ситуација и нема некои посебни стресови и од тој аспект можам комотно да потврдам дека денарот е стабилен и со оглед на тоа каква ни е економската состојба во државата, мислам дека идеално решение во поглед на тоа каква монетарна политика треба да се води. Според професорот Габер, новиот пакет тарифи за царина што го воведе Доналд Трамп ќе претставува сериозен удар за глобалната економија, но не и за нас. Нашата држава е мала и нема голема изложеност на трговијата со САД, појаснува Габер. Ние како мала држава, која што немаме толку голема отвореност и изложеност трговија со САД, не би требало да имаме толку големи негативни ефекти, но секако препораката веројатно би одела во насока да преку ова што сега го прави владата, преговори со тамошната администрација, да се договорат и да се усогласат тарифните политики во тој дел и верувам дека после тоа веќе дека работата нема да биде толку сериозна, но секако дека од аспект на другите поголеми економии тоа нема да биде така. На денешната трибина со која Штипскиот универзитет го одбележа Денот на монетарното осамостојување, пред идните економисти зборуваше и директорката на Управата за јавни приходи Елена Петрова.